Општина Македонска Каменица наскоро започнува со процена и репроцена на недвижниот имот. Со неа граѓаните точно ќе знаат за колку пораснала вредноста на нивните недвижнини во изминатиот период. Општина Македонска Каменица и во минатото правела проценки, репроценки, и тоа е законска наша обврска. Така да од понеделник, 29.6.2026 година, ќе започне повторно постапка за проценка и репроценка на недвижен имот на целата територија на општината, согласно, нели, Законот за даноци на имот. Целта е да се ажурира даночната евиденција и најважно, на што особено ќе обрнеме внимание, да се обезбеди еднаков и правичен третман на сите даночни обврзници. Со цел ажурирање на евиденцијата и утврдување на фактичката состојба, се замолуваат граѓаните и правните лица да ги подготват имотните листови и целокупната документација за недвижностите со кои располагаат, во случај истата да биде побарана од овластените лица. И за тоа цел ги повикуваме граѓаните и правните лица да соработуваат со овластените лица, затоа што ќе има екипи на терен, и доколку биде побарано од нив да достават потребната документација, се мисли на имотни листови и друга документација како доказ за поседување на имот. Стаменкова упати повики до сите даночни обврзници кои имаат неподмирени обврски по основ на данок на имот, истите да ги подмират во најкраток можен рок. Во спротивно, Воедно апелираме до сите кои имаат неподмирени обврски, секогаш сме имале разбирање и за правните и физичките лица, некои се одсутни од државата, некои по разни основи ги немаат подмирено давачките, со цел да ги избегнат законските постапки и присилна наплата, дополнителни трошоци, е да си ги подмират во најкраток можен рок давачките кон општината. Целта на репроценката е обезбедување точна и ажурирана даночна евиденција, унапредување на даночната дисциплина и еднаков третман на сите даночни обврзници на територијата на општина Македонска Каменица, велат од општината.